Почитувам председателя, почитувани колеги представници. Како председател на Комисија за одбрана и безбедност, должен сум да одговорам на сите оние лаги невистини кои што тука на Македонско собрание на оваа говорница кажа пратеникот Ковачки. Прво, колега Ковачки, лицемерно е да манипулирате фелата одамно од каде што доаѓате и да искажувате тука на оваа говорница вакви груби лаги невистини. Прво, 31-та седница на Комисијата за одбрана и безбедност, на која што се дискутираше за овие две точки за испраќање на припадници на армијата во Босна и Херцеговина и Централна Африканска република, беше одржана на 9 мај, на која што се донесе одлука за да бидат испратени овие 20 припадници. Лицемерието е во кој дел? На Комисијата на Законодавна правна комисија, на која што требаше да се дискутира одлуката донесена на Комисијата за одбрана и безбедност, вие таа комисија блокиравте и правевте тука циркус во собранието. Е таа е вистината, колега Ковачки. Вие со вашиот начин да функционирате, само презентирате тука пред македонската јавност груби лаги и невистини и ја манипулирате онаа фила од каде што доаѓате. Тоа е срамно и невистина, треба да користам прилика да ми се извините на припадници на армијата Република Македонија, затоа што заради вас лично беше блокиран законот за служба во армијата. Една година припадниците на армијата не ги добиваат они бенефити кои што беа предвидени во законот, се со една цел тогаш ВМРО ДПМН го блокираше законот со 2000 амандмани, единствено само вас да ве заштити од оној дел во закон каде што пишуваше дека не смеј припадници на армијата да бидат членови на политички партии, односно да бидат на високи позиции во армијата. Од кога станавте пратеник, душегрижници ви тука неколку пати манипулиравте, предлагавте ист таков закон и ги лажевте припадниците на армијата. Ова собрание, ова мнозинство работи во интерес на сите граѓани на државата. Ние не манипулираме, вие манипулирате. Одговорете им на граѓаните, одговорете им на припадниците на армијата, зошто една година не ги користат бенефитите. Знаете зошто? Затоа што манипулирате, затоа што ВМРО ДПМН единствено застана да ве штити вас, да ве штити вас лично пред да станете пратеник во ова собрание. Затоа ве два примери кои што ви кажав сега, уште еднаш ве повикувам, не се извините на припадници на армијата и дајте заеднички да го изгласаме законот и да работиме исклучително во интерес на граѓаните, а не да манипулирате. Благодарам.